Всички, това в този канал, това, днес Калуги. Както чуете по нас, отправим реакция, иначе да субскрайбите се на канал пред почетокът на видеото, значи за вас е мала работа, мен мога значи да дойдем до тия или да изто субскрайбери. Докато ти огледаш ово видео и не си субскрайбна, субскрайбни се на канал, запрати ме на инстаграм, къде ще излегува тук доле, нон-стоп излегува. Така да запрати ме на инстаграм, фоловни ме и малци флексо, садът им, че не може се заебам. Садът е на Нико Хаде, така да поздрав до него. Иначе, да правя да правим реакция, значи реши фона да пробвам како... да пробвам, како се вика, да пробвам да значи, како реакция, но како реакция не е баш интересно, но кажем, убава, много яка песна. Значи решив како да направам, окей, само момент. Морам да рефреширам. Значи решив да направам како оценуване, али, значи пазите, оценуване, али не оценуваме, како ще знаете, как ще оценувам бака праз, например, оригинално. Но аз оценувам како моите очи гледат, значи како интересно. Например, не гледам дали аудиото има ниски и високи тонове, него дека добро звучи. Сваките. Значи како да направим интересно, пощо една реакция, како реакция не е интересна. Вижте дали сваката в реакцията, да продължим да ги оценувам песните или да правим обичи реакции, значи това отлучите го вие, а ова е като тест да пълнем. Така да пишем 2 бона. Милион. И почнуваме с огледане. Гледам одма дрон снимка. И BMW, що много ми се допага. Да, и тоа старо BMW, що още повеки ми се допага. Гледам дека сцените от спота са много добри. Да намалам за по-бо да слушам, пощо много реакции не слушам. Окей. Томислав Живкович, значи сите песни ги правим от Македония. Тоест не баш сите, али по вечината. Е, BMW е триръска. Не е триръска, това е това модел. Това е това модел. Мислам, най-ячи, нема тука муавети. Веке не е исто, пунам джеб, фул кеш, пунам диско, стари другари, нови пари, ми се бинго, дори зборите два бона се на рингтон. Веке зарокова во бит. Веки се осъкя от YouTube. Много хейт, мислам, голям фан на 2 бона съм, така да. Не, спотът стварно ми се допаге, така да за спот ке дам... Що да дадам? Осмица. Пощо стварно ми се допаге. Текстът ми е некако много разбъркан. Значи сите песни им бяха, сите предходни песни им бяха какво властти, оби би туби в лупе, оби в дупе, я дига сцената. Ова е повеки какво захвалюване за поддръжката, за това дека ги поддържуват, дека, како да кажем, така да добра замисла за песна, добра замисла пред се за благодарување, да бе ютубер ке снима благодарување, ама тия се артисти, да кажем, и прават песна за благодарување. Ова ютуберски би бил влог. Иначе овие денови ке излегуват баш много реакции, така да пишете в коментар дали сакате да бидат реакции или да бидат, како го викаш, и оценувания. Пощо трябва да оценам на Янко, т.е. трябва да реагирам на Янко, на бака прасе дистрек от много начин. Удрате един дрифт, че така я въртите, ева за ова нула. Таква кола да имаш да не дрифташ. Шо си ти? Ха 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 ха
A, gdje da? Интересен текст за текстот, како ще кажа, много ми е разбъркан и некако ми е много чуден, така да пет. Али спотот е гърнен. Окей, тоа е тоа. Ей, само да видам. Камера Томан Живкович, Горан Божиновски, Дрон Продакшн тоа. Дрон Продакшн, оствари. Дрон енд Продакшн. Урбан Рекордс 2019. Само ще нещо приметив. Секунда. Не ова Ивайо Kill This One Again, Ивайо, Никола Ивановски Ивайо или како беше. Значи ова не е Ивайо Kill This One Again, значи ова не е от Ивайо правилно. Така да, ето е, още нещо, що не оцени, що ми фали, оно во глобало за песната би дал за кадри, за такви некои срани, би дал ето едно деветка, ето нека биде. И палиме цал калкулатор и да пресметаме, да видиме. Иначе ова, значи, как ще кажа, в не е сериозно оценување, ова е само от чала или под, значи от мой личен аспект, значи аз не се разбирам много во музика, онака слушам от убавина и еме неколко време, кога додека слушам, сум стекнал некои работи, що ги знае секој, значи непрофесионални музички. Така да, значи ова се ще оценуваме от мой аспект, додека на Бака Праса е веке, пощо не имам много песни, е изкусен во тоа, моето е како повеќе шала, така да, ајде да видиме, 8 плюс 0 плюс 5 плюс 9 еднакво на 22 делено на 4 еднакво 4,4. Иначе ова песна на мене реално не баш ми се допаѓа, пошто јас сум повеќе во стил од како ми се допаѓа оно што е убава за хвалување се тоа, а јас сум повеќе за хајк песни, например како Балкан. Ја не можам мирно да спијам, или па All Eyes on Us, All Eyes on Us е бомба. И овај, таков тип на песни повеќе ми се допаѓаат кај нив. Овие што им се онака по-чил песни не баш ми се допаѓаат. Тоест, оно да, се добри, како да кажем, се кул, нещо со тоа се заблагодаруваат на ваквото. Ева да прочитам уште некој коментар, додека да пополниме 10 минути. Реши. Песната гори, покидали увек, поддршка и Србија. И ставили срце добро. А кога се работува Томи 82 Буна, очекувајте, освен ремек дел. Епа да, ова го лайкнувам. Највек Ива, честен поздрав из България. Кој го пушите 2 буна на најако? Предобро, лайк. Никој, абсолютно никој. Рандом деца од 9 години шо посекуваат среќа. Лол. Лайк на коментаров и те прати среќа цело лето. Добро. Ај само напред, момци, најаки сте. Опа, грешка. После премиера песнава ја барам само у трендинг. Нема уште трендинг, шо е за чудувачки. Ке влез до утре обовезно в лего. Ова гърми, за вас не знам. Warning, Lit Array, първо место во трендингот. Гърми, поздрав от България. Колко е за Urban Records? Окей, ова се повеќе. Така дайте, се знам дека вас ќе ви се допадна ово видео. Ако е така, стисната лайк, стисната субскрайб. Фалвицата, лосната поддршка, значи имаме около... Колко имаме сега точно, не знам, 100... т.е. 1090 мислам. Не, 1087. Така да стиснете субскрайб, да дойдеме до 1100. Знаме се дека ово видео ќе ви стопадне. Ако е така, како ще кажа, лайкнете, фоловнете ме на Инстаграм, на моят Живко Жика, фоловнете ме на гибридийски смешки.
И оно, се надам дека ви се допаѓаат видеата, лайкнете, шернете, субскрајбите, и се видиме со наредното видео. А, тоа беше просто.